Со 8,6 милиони денари, Министерството за транспорт и врски од денеска ќе гради нов резервоар за вода за пиење за село Таринци во Карбинската општина. Остатокот од вкупната сума во износ од 1,4 милиони денари се пари на општината. Резервоарот е со капацитет од 200 метри кубни. Министерството за транспорт и врски и оваа година продолжува активно со реализација на капиталните проекти, со кои обезбедуваме подобри услови за живот на граѓаните од сите општини широм државата. Силно сме фокусирани на изградба и рехабилитација на патната инфраструктура во земјата, за што најдобро говорат бројките и проектите кои се работат на терен. Но во исто време посветуваме големо внимание на реализација на комуналните проекти. Денеска сум токму затоа тука во Карбинци, каде извршивме вовед во работата на градежната компанија за изградба на споен цевковод од резервоар до постојниот цевковод во село Таринци и изградба на нов резервоар за вода за пиење во село Таринци со капацитет од 200 метри кубни. Изградбата на новиот резервоар и придружните елементи значително ќе го подобри и реши проблемот со редовното водоснабдување на Таринчани. И се надевам навистина дека до крајот на пролетниот дел ќе успееме да го реализираме овој проект, со што жителите од овие населени места, Таринци, Долни Балвани и Нов Караорман, ќе добијат чиста, квалитетна вода за пиење, пред се во делот на квантитетот, каде што имавме и проблем во текот на летниов период. Од сега па натаму се надевам дека со овој проект ќе ги решиме овие проблеми и ќе имаме, би рекол, едно лето каде што ќе имаат сите доволен пристап, односно доволен квантитет на вода. Според првичната проценка, новиот водоснабдителен објект ќе биде готов за 3 месеци.